според членот 48 и 48Л од Статутот на град Скопје. Објавен е јавен повик со кој што се повикуваат, како што кажа и ти, сите млади од 15 до 30 години да се пријават и да конкурираат за едно од трите слободни места во Советот на млади на град Скопје. Имено овој совет е советодавно тело кое што се основа за да се погрижи нормално за ситуацијата и положбата на младите кои и нормално решавање на нивните проблеми во град Скопје. Имено, како што кажав, ќе бидат избрани три члена, три члена од кои што ќе имаме еден претставник од невладините организации и здруженија на млади, еден претставник од студентските совети и еден претставник од ученичките совети. Имено да напоменеме, кандидатите ќе бидат покрај самостојното пријавување, можат да бидат предложени токму од невладините организации и здруженија на млади или од ученичките и студентските совети. Од ученичките и студентските совети и имено треба да бидат со постојано живеалиште во град Скопје и да се жители на град Скопје и секако да се од 15 до 30 години. Воедно предлозите на овој јавен оглас за, нормално, за Советот на млади на град Скопје ќе бидат предложени токму како што кажав од невладините организации и здруженија, како и претставници, тоест од ученичките совети и студентските домови. Имено тие предлози не само што треба да, значи, да ги содржат податоците на предложените, туку и не на предлагачите. Во основа треба да содржат кратка биографија, значи фотокопија од лична карта, како и согласност за прифаќање на кандидатурата и слично. Имено овој јавен оглас е отворен 8 дена од денот на објавувањето и секако предлозите треба да бидат доставени во затворен коверт до архивата на град Скопје, и од град Скопје апелираат дека секоја нецелосна кандидатура, односно документација, нема да биде прегледана.